Добар ден, драги пријатели, добро дојдовте во денешнава епизода. Моето име е Јосиф Дамјанов и денеска зборувам на многу интересна тема која што ќе ги интересира мажите и ќе ги интересира жените кои што сакаат мажи. Се шала. На која тема ќе зборувам? Тестостеронот е хормон во телото кој што исто така дел од тој сигнален механизам на телото и тоа е хормон кој што ја промовира машкоста и хормон кој што промовира мускулната маса, односно е еден од главните причинители и доколку го стимулираме и го имаме во доволни количини, да обезбедуваме доволно и нормално ниво на мускулната маса, раст на мускулната маса и недозволување на губење на мускулната маса. Тестостеронот како хормон го имаме и мажите и жените, но мажите во многу поголеми количини и тестостеронот е оној кој што ја промовира и дебелината на гласот, ја промовира и нормално брадата која што ние мажите ја имаме. И затоа мажите практично имаат и поголема мускулна маса, но факти кои што можеби не сте ги знаели и за оние луѓе кои што од машката популација сакате да намалите килажа, и за оние луѓе кои што сакате да зголемите мускулна маса, да знаете дека тестостеронот е многу важен и промоцијата на тестостеронот и доволните количини на тестостерон се одржуваат повторно со нормален и квалитетен начин на исхрана и активен животен стил, и затоа луѓето кои што вежбаат, да речеме, со тежини, кои што имаат правилна мускулна маса, при промоцијата и зголемувањето на количините на тестостерон во телото се овозможува и растење на мускулната маса и добивање на мускулен тонус и добар изглед. Од друга страна, не знам колку сте запознати, доколку имате вишок на килажа и особено доколку вашиот стомак веќе е убаво заоблен и имате голема количина на подкожни масти, сало во стомахот, не знам колку сте запознати, но масните клетки во стомахот ослободуваат ензими, кои што ензими ги конвертираат тестостеронот во естроген, така познатиот женски хормон, кој што дополнително ви отежнува зголемувањето на мускулната маса и дополнително го отежнува намалувањето на килажа. И затоа луѓе кои што имаат мажи, односно кои што имате вишок на килажа и кои што имате стомаци и така натаму, доколку сакате да поефективно и поедноставно и побрзо го решите тој ваш проблем, мој совет е не да не вежбате теретански вежби и фитнес вежби, туку најголем фокус да дадете на исхраната. Исхраната ќе ви помогне да побрзо почнете да се ослободувате од вишокот на масти. Ослободувањето на вишокот на масти ќе значи дека нема да има толку ензими кои што ќе ги конвертираат тестостеронот во естроген и тоа ќе значи поголема концентрација на тестостерон, што ќе придонесе во мускулна маса, што мускулна маса ќе придонесе во зголемување на работата на метаболизмот, односно трошок дневен, повеќе на калории и поголема ефективност во вежбите со тежини. Многу е совршена машина нашево тело и многу се тоа верижни процеси кои што зависат еден од друг и доколку некогаш се осеќате заглавени, доколку некогаш заглавите во некој процес и не можете да си најдете решение, не го барајте површното нешто, туку одете малку подлабоко и знајте дека секогаш решението за било кој проблем поврзан со изглед и здравје, најголем дел лежи во начинот на исхрана и активниот животен стил, и тоа е единствениот лек кој што јас би можел да ви го препорачам, а нормално доколку тоа сакате да го прилагодите на индивидуално ниво и да го вклопите во рамките на вашето секојдневие дневен биоритам, слободно обратете ми се и ќе дадам се од себе да ви помогнам и да ви одговорам можеби на прашања кои што ве мачат. Така да по оваа тема и по ова прашање имам толку за денеска да зборувам, да ви се заблагодарам уште еднаш за вниманието и секоја секунда која што дојувате за да следите оваа содржина. Се гледаме во следна епизода, а до тогаш ви посакувам здрави животни навики и убав ден. Чао!